во соработка со Министерството за образование, Бирото за развој, УНИЦЕФ и Светската банка, финансирани од овие институции, држиме обука за јазично писменување. Застапени се тука наставниците од подручни училишта, со цел да се подобри квалитетот на наставата, поради некои анкети во кои што Македонија се наоѓа на некој малку пониско ниво во писменувањето, и затоа се држат сега овие обуки, веќе по трет пат ги држиме низ училиштата во цела Македонија. Во Кочани веќе беа држани по Никола Карев обуките, сега имаме представници од Малина Попиванова и сега овде од Раде Кратовче, и во Кирил и Методи беа држани обуките, значи веќе прилично се опфатени школите во Кочани.